Добре дојдовте на Универзитетското радио на фреквенцијата на Угада FM. Ова е Радио Дебата, ова е вториот серијал на Радио Дебати кој што ќе ги реализираме на Угада FM. Станува збор повторно за истиот концепт доколку ги имате слушано претходните дебати, односно дебатите од претходниот циклус на Универзитетското радио. Станува збор за класична дебата која што ќе реализираме со студентите и во која што ќе разменуваме ставови на различни теми. Се надевам дека и годинава ќе бидеме интересни. Исто така, самите аргументи ќе ги разменуваме и со вас слушателите преку социјалните мрежи, преку facebook.com/ugadafm или twitter.com/ugadafm. Новина е тоа што годинава радиодебатите ќе ги реализираме со неколку организации кои што ни се приклучија во реализирањето како логистичка помош и се надевам дека ќе успееме да ја прошириме понатаму соработката. Дебатите ги организираме со Фондацијата Идеја Југоисточна Европа и Ораторскиот клуб при Университетот Гоце Делчев од Штип. Ораторскиот клуб кој што се формираше од оваа година и кој што има неколку студенти кои што ќе учествуваат токму во овие радиодебати. Радиодебатите ги форматираме на начин што студентите дебатираат со некои авторитети или експерти од одредени области на одредени теми. Темите ќе бидат дефинирани предходно и се надевам дека ќе имаме плодна и конструктивна дебата. Тоа е она што отприлика го правевме минатата сезона на Радио Дебата, со тоа што ова прва епизода, ако можам така да ја наречам од Радио Дебатата, ја реализираме само со студенти, затоа што на некој начин ќе ги представиме студентите кои што и понатаму ќе учествуваат во Радио Дебатата, иако тие ќе се менуваат нели зависно од темите. Јас како за почеток ќе ја најавам оваа дебата, ќе најавам за што ќе станува збор. Ќе станува збор за дебата на тема младите во Македонија дебатираат јавно. Тоа е тезата која што е поставена во ова издание на Радио Дебата. И ќе направиме мал вовет за тоа, впрочем, што е дебата или дебатирање како еден формален метод на интерактивно аргументирање, ако можеме така да го наречеме. Станува збор за една поширока аргументација која што се проследува меѓу одредени луѓе обично. И иако има логичка доследност, фактичка издрженост и ограничени емоционални апели кон публиката, важни се елементите на уметноста на убедувањето во дебатирањето, една страна често победува преку презентирање, да речеме на некој начин супериорен контекст. Иако ние во нашава дебата немаме оценки, немаме победници и губитници, единствено што можеме да кажеме е дека оставаме на слушателите да заклучат кој е повеќе во право или кој не е во право. Дебатата како форма е суштината, впрочем, и во постоењето на демократското општество. Младите секогаш се на некој начин сршта на самите дебати. Нема речиси дебата во западното општество, особено оние политичките дебати, кои не се одвива на универзитетите, меѓу младите, меѓу студентите. А тие дебати обично се и оние кои што се најинтересните, тие се оние кои што се најпровокативните, ако се може да се каже и најхрабрите. Во Соединетите Американски држави, на пример, претседателот Обама организира редовно дебати низ универзитетите, каде дебатира на различни теми со младите луѓе. Денеска овде во студиото на Универзитетското радио и јас имам млади луѓе, односно два тима кои што ќе дебатираат токму на темата младите во Македонија дебатираат јавно. Во едниот тим, во афирмативниот тим, се студентите Кристијан Парев и Иван Кантарџиски, кои што сметаат дека младите во Македонија дебатираат јавно, односно сметаат дека има доволно дебата помеѓу младите. Во другиот тим, во негацијскиот тим, се Ненад Мицов и Христина Спирова, кои што пак го сметат токму спротивното, односно дека младите не дебатираат јавно. Добре дојде за сите во студиото на Универзитетското радио, се надам дека ќе имаме една плодна дебата. Нормално, како што е редот, најпрво ќе им дадам збор на тимот на афирмативците, односно на Иван Кантарџиски, но само предходно да ги кажам правилата, иако нели не се тие некои строги правила, но сепак во интерес на дебатата мораме да имаме одредени правила. Секој од излагачите има по право по едно излагање на својата тема, има право на 7 минути говор и од останатиот тим имаат право на по една реплика секој од членовите од останатиот тим. Тоа значи дека додека говори моментално Иван, кој што е следен, од тимот на негативците ќе имаат право на 2 реплики. Јас сега би му дал збор на Иван Кантарџиски да ја изложи својата теза. Иван, повели.
Благодарам на дадения збор. Пред да започнам со кажувањето на аргументите зашто ние сметаме дека младите во Македонија дебатираат во јавноста, да разјаснам што подразбираме под дебатирање во јавност. Односно, ние сметаме дека под јавност се подразбира сите покрај овие дебати како типот на ова радио дебата кои се случуваат, подразбираме и сите други можни медиуми каде што може младите да дебатираат, односно социјалните медиуми како Facebook и Twitter, каде што се често наоѓа плодна дискусија за различни теми, каде што луѓето го изразуваат своето мислење, и секако сите други настани кои подразбираат ваков организиран тип на аргументирање, исто и сите средношколски и студентски надпревари организирани во Карл Попер или Британска парламентарна дебата формат, кои се низ чија мрежа на дебатни клубови се случува низ Македонија, што укажуваат на самиот факт дека ние како млади сепак дебатираме во јавност, а под дебата подразбираме организирана аргументирана дискусија која се одвива помеѓу две спротивставени страни на една теза секако. И зошто е ова важно и зошто се подразбира дека е ок да дебатираме во јавност, бидејќи бенефитите од дебатата е развивање критичко размислување за определени проблематични тези, и како тоа, мислам, со тоа слушање на двете страни подеднакво, значи, мислам, на двете страни на паричката во таа дискусија, за да се произнесат аргументите за и против и да се доведе до некој логичен заклучок за некое или решение или мислење за определена тема. Како аргументи, имаме три аргументи кои ја бранат оваа теза. Првиот е дека слободата на говор во овој момент е поискористена од било кога. Ова го тврдиме бидејќи младите во нивниот секојдневен живот сметаме дека со сите достапни алатки кои ги имаат при себе го искористуваат своето право на слободен говор и го изразуваат своето мислење во било кој даден момент. Тоа го прават најчесто на социјалните медиуми, бидејќи тоа е најпристапниот и најчесто употребуваниот дел за јавно дебатирање. И сметаме дека генерално слободата на говор е важна за оваа теза, бидејќи младите за да дебатираат јавно, нели, мора да биде доволно храбри да го изразат своето мислење, а со тоа самата реална ситуација, самото статус кво кажува според обемот на сите дискусии кои можеме да ги проследиме он и офлайн светот, можеме да заклучиме дека сепак младите во Македонија дебатираат јавно, без страф од било што ќе се надоврзе на мојот трет аргумент малку подоцна. Како нашиот втор аргумент е можеби најважниот во оваа дебата, бидејќи сметаме дека дебата во Македонија помеѓу младите во јавноста има толку колку што јавноста бара, односно самите млади сакаат дебата. Значи целиот обем на аргументирање и дискусии се произлегува од самиот факт колку младите сакаат и се спремни да дебатираат во јавност. Тоа може да биде од внатрешни и надворешни фактори, колку се тие самите расположени или колку самата средина ги мотивира да дебатираат, но сметаме дека не е фер да се обвинува од страна, мислам, тоа негативниот тим сигурно што ќе го направи, да ги обвинуваат младите дека не дебатираат доволно во јавност, бидејќи самите тие млади дебатираат овде, под А, а под Б не е фер, бидејќи самите млади кои го прават ова ќе бидат дискредитирани од старт заради фактот дека сепак тие се трудат да креираат јавен дискурс отворен за сите. А покрај квантитетот, зборуваме и за квалитетот, дека квалитетот на дискурсот е на она ниво кое што јавноста го нуди, и тоа е тоа за овој момент, бидејќи не е толку лесно да се промени тој факт сам по себе. Ова е важно заради, ако се спомне кој е квалитетот на дебатата на младите во Република Македонија, ако веќе зборуваме за тоа, квалитетот е секако креиран од неговите учесници и секако дека некои дебати ќе бидат поорганизирани, подобро артикулирани, а некои не. Пример, ова дебата сигурно е организирана, мислам, по самиот свој формат и по самиот свој квалитет на говорниците, ние нудиме тоа што го нудиме и изгледа по-конкретно, за разлика од, мислам, некои теми кои се јавуваат во јавноста, во социјалните медиуми, каде што е по-адхок дебата, но сепак може да се најде валидно мислење и валидни аргументи за некој проблем. Ви сакам да спомнам, кога и веќе споменувам и социјалните медиуми и квантитетот и квалитетот на дебатата, ви сакам да ги спомнам определени личности во социјалните мрежи кои потикнуваат
определени теми кои се моментално контроверзни за нашата јавност, како например сите овие луѓе кои се појавија како хитови на социјалните мрежи, како Владко Васили или Бетмен Велити и сите тие од тој ранг, кои добија маса на огромни, огромни броеви кои ги следат во јавноста, ги следат сите нивни говори и сите нивни излагања. И сите теми кои ги тие промовираат и коментарите на тие нивни тврдења или мислења, сметаме дека произнесуваат квалитетна дебата за теми кои се актуелни и контроверзни, кои инаку, пример, позицијата или опозицијата не се баш расположени да разговарат во моментот заради икс политички причини. И сметаме дека сите млади кои се најчесто корисници на социјалните мрежи и влегуваат во активен дискурс на тие статуси или тврдења, како сакате да го наречите, сметаме дека тоа произведува дискурс и тоа произведува индикација дека младите се расположени на било кој начин под А да го искористат своето право на слободен говор и под Б да изнесат своје мислење на актуелно контроверзна тема, што двете комбинирано доаѓаме до заклучок дека сепак младите во Македонија дебатираат јавно. А како трет аргумент имаме дека стравот од репрекусии не е валиден изговор за да не се дебатира во јавност, бидејќи тоа може да биде спомнато во оваа дебата, заради X или Y, знаете, политички причини, или сите тие артефакти од стариот комунистички режим, како што се, пример, држи овој, не зборува и многу за да не се случи ова, или држи си го своето мислење до себе, сметаме дека тој артефакт од старите системи, како што нашите родители го доживувале, не е валиден изговор за да се подцени квантитетот на дебатата во јавноста на самите млади, и сметаме дека младите веќе го надминуваат тој проблем, и со самото тоа дека веќе се јавува прилично квалитетна критична маса на луѓе кои размислуваат гласно, не им е страв да го кажат своето мислење гласно, како што го правиме ние сега ова, и со тоа дебатираат во јавноста колку што би требало да дебатираат во овој момент, и сме сигурни дека во иднина тоа било, нели, секо далеку повеќе од сега, бидејќи како и секоја заедница и дебатерската заедница еволуира и се напредува и се повеќе луѓе се едуцираат за дебата, и со самото тоа го зголемуваме квалитетот на дебатирањето во јавност. Заради овие три аргументи сметаме дека младите дебатираат во Македонија, дебатираат доволно и повеќе од доволно, и сметаме дека ќе дебатираат уште повеќе, што е уште подобро, и сметаме дека оваа теза оди во наш прилог. Така, јас ти благодарам за твојот говор. Секако дека јас имам право на прашање, и ме инспирираше делот во одговор на неколку прашања кои што би сакал да ти ги поставам. И интересно е тоа што, нели, тврдите дека има доволно дебата, од таа причина што ние како радио и како институција сметавме дека е потребна дебата и организиравме оваа дебата и веќе 2 години ја правиме на универзитетското радио. Јас имам неколку прашања, дали можеме да дефинираме како дебата нешто кое што не помрднува ништо во општеството? Дали можеме да го дефинираме како дебата нешто кое што се прави само заради дебата, иако понекогаш е јавно, и дали можеме да го дефинираме дебатирањето на социјалните мрежи од онаа комфорна зона која што имаат младите, да кликнат лайк или да дадат некој коментар, дали тоа на некој начин можеме да го дефинираме барем како квалитетна јавна дебата според вас? Па, за првите твои две прашања, како може да дефинираме дебат ако нема резултат само по себе, сметаме дека да, може тоа да го оквалификуваме и дефинираме како дебата. Ќе кажам пример, 1936 година дебатното друштво на Оксфорд дебатира на теза овој дом не би се борел за кралот на Англија. Ова е многу контроверзна тема во тоа време и нормално дека немало резултат некој реален произлезен од самата таа дебата, но сепак не е тоа најрелевантниот фактор да се таа дефинира како дебата, туку самиот факт дека зборуваме за една многу контроверзна тема, бидејќи во традиционално англиско општество е нормално да се почитува кралот, и самиот факт дека се разговара за тоа, дека има страна која се противи на тоа и го прави тоа јавно, значи тоа да се дефинира како дебата. Не мора да има реален исход од сите дебати кои ги организираме, туку може да дебатираме и на теми кои можеби не се ни толку ни актуелни, можеби немаат ни решение, бидејќи не сите теми се толку едноставни. Важно е да се слушнат мислењата за и против, и слушателите или дебатерите да донесат заклучок сами за себе што мислат за тоа. А за социјалните мрежи сметаме дека да, тоа е дебата, можеби не како што
най-реално во надпревари може да се сретне, но е дебата, бидејќи сепак изразувате некоја мислење на некоја тема и браните некој свој став или не паѓате некој друг став, и самото тоа употребување на критичко размислување е дебата само по себе, бидејќи иако не се, како што кажав, не се случува во тие организирани рамки, сепак поттикнува дискусија и самата таа дискусија е поволна за климата на дебатирање во Македонија, бидејќи се јавуваат луѓе кои се желни да го изразат својот став. Значи, да, мораме да го валидизираме целото тоа општество и мора да му дадеме значење дека младите во Македонија дебатираат ја. Да, може би нема да одземам уште многу време на вториот тим, само уште едно мало кратко прашање, само да ќе биде кратко одговорот. Не знам дали знаете во, например, придонесување на закони во државата, измени на закони, предлог закони, секој што се организираат дебати во собрание, на кои што се јавни и може да присуствуваат сите. Истото се случува и на општинско ниво, секогаш при донесување на одредени поважни одлуки, општината организира дебати на кои што граѓаните може да присуствуваат. Како новинар лично имам присуствувано на многу такви дебати. 99,9% од луѓето се над 70 години. Па тоа, како што кажав, значи тоа е дел од нашиот втор аргумент. Има дебати колку што јавноста бара дебати, значи ако младите сметаат дека не е во тој момент погодно да влегуваат во тие дискурси, тоа се должи на други социјални и обштествени фактори, како, например, разочараността во извршниот систем. Имавме истражување, која правевме анкета на средношколците во Македонија и дојдовме до заклучок дека преку 70% од младите сметаат дека тие не можат ништо да сменат конкретно во јавноста. И значи, ако тие се разочарани од политичкиот систем, тоа е причина зашто тие не се вклучуваат во тие јавни дебати, но тоа не ги ни спречува да го изразат своето мислење на други места, ако не се вклучуваат во системот на донесување одлуки. Иако според мене тоа е грешка, ја имам учествувано на такви јавни дискусии, но како што кажав, секој со своите потреби и желби како што очекува од тој процес, така и се вклучува во тој процес. Значи, ако нашиот политички систем обесхрабрува две третини од младите да се вклучат во тој систем, тоа е проблем во самиот систем, а не во самите млади кои сепак сака да го изразат своето мислење. Оред, ти благодарам за твојот исцрпен говор. На почетокот се надам дека беше интересен за сите, со цел нели нормално да ја потикнеме дебатата. Наред се оние од вториот тим, студентите, Ненад Мицов и Христина Спирова. Се надам дека Ненад ќе има прв збор или Христина, како се одлучивте? Добро, Христина ќе има прва збор во однос на тоа дека младите во Македонија не дебатираат јавно, тоа е нивниот став. Предлагам да го слушнеме. Христина, повели. Јас ќе започнам со тоа дека младите во Македонија немаат изградено некоја доверба во било каква форма на активизам или во дебатерството, во дебатерските процеси, поради тоа што системот, како и менталитетот кој што е негово зародиште, не ги обесхрабруваат истите и тие се ставаат во една состојба на пасивност, поради тоа што не гераат можност за прогрес или било каква промена во обштеството. Исто така, транспарентноста на нашиот систем ни покажа дека можеме лесно да доедеме до заклучок за тоа колку јавното дебатерство, доколку би вродило со плод, односно доколку тоа дебатерство би третирало суштински проблеми и би можело да донесе можеби една промена во поредокот, дека веќе одамна би била можеби зауздана и сигурно ограничена. И токму поради ова, младите не се одлучуваат да имаат еден пристап кон дебатерството, туку во спротивно тие како канал за изразување на своите ставови, цели и идеи, сушност, веќе во период после понолесото, тоа го прават преку партиската парципативност. А тоа всушност е коренето и од самите родители кои што сметаат дека постои една представничка фигура која што наводно ги застапува интересите на граѓанството. И ова е една голема забуда која што ги носи на погрешен пат и младите. И дебатите кои што се одржуваат се доаѓа до еден степен на излишност, поради тоа што веќе постои еден оксиморон кога им се дава слобода на луѓето да се изразуваат, особено на младите, но всушност тие во таа слобода се доста ограничени. Тие знаат што сакаат да кажат, но од друга страна и знаат дека можеби не можат исто да го кажат. И
од источност дебатата се сведува на едно многу формално ниво, со што преминува само во едно излишно искажување на ставови. Ако ја поставиме целта на дебатирање, на дебатата, јавната дебата, без разлика од било која форма, дали ќе биде и на социјалните мрежи, без разлика, може би целта е да се искажат, аспекти, различна перцепција на различни страни, но исто така во исто време да се изврши едно влијание врз подигањето на свеста, но поради своите ограничувања од тие можеби варијачки елити, тоа не е возможно, со што се губи самата суштина на дебатата која постои. Токму поради ова не можеме да зборуваме и да укажуваме на постоечка дебата, цело дека таа дебата се базира на еден нестабилен, на еден формален постулат кој што понатаму представува причина да се развие една ирелевантна дискусија, и токму ваквата ирелевантност на дебатите ги придонесува за тоа самите дебати да се, самите себе да се анулираат. Ред, тоа е се од твој одговор. Тоа би било за сега. Да, ти благодарам. Јас нормално за да ја потикнем и да дадеме малку динамика на дебатата, ќе ти поставам и тебе неколку прашања, кои што се надам дека ќе имаш како да ги одговориш. Верувам дека се подготвувате несомнено и вие за оваа дебата. Цело време, целата теза е твојата, целото време твојата теза е дека некој ја ограничува дебатата. Со самото тоа што ние овде дебатираме, кој може би може да ја ограничи нашата дебата? Или било која дебата во која што учествуваат младите, да речеме? Па, како што напомена, се гледа со една стрвопочит токму кон варјачките врови. То, исто напоменав и дека тоа е причината поради која нема смелост кај младите да истапат со дебата. И сите дебати кои што се водат се всушност... како што можеме да забележиме, голем дел од дебатите се наменети пример за одредени надпревари, и не е целта да се постави и да се дојде до коренот на еден проблем, со цел да се дојде до солуција за истиот проблем, туку всушност се сведува на едно излагање на ставови и на надпревар помеѓу двете страни, за да на крајот се дојде до еден формален победник. И токму поради водачките врлови, луѓето сметаат дека се починети и дека може би нивната не би било сигурна доколку јасно ги искажат своите ставови кон било која обществена ситуација во моментов. И мислам дека тоа би било главната причина. Во ред, ти благодарам. Мислам дека имаше реплика Иван. Да, Иван, повели. Би искористил оваа реплика, забележав неколку точки во говорот на негативниот тим, и покрито што немаше побивање на нашите аргументи, што значи дека до некаде се согласуваат со нашиот случај, би сакал да укажам на една контрадикторност, а и со тоа да поставам прашање. Значи, зборуваме дека немате изградено доверба во дебатата или активизамот, дека се разочарани од промени од владеачките елити, а сепак спомнаа дека се зачленуваат во партии, а самите партии пак во принципот на нивното работење вметнуваат и определена дебата, нели, на сите тие општински комитети и се за тоа, се разговараат за приоритети на прашање и така натаму и така натаму. Значи, како прво, ако се разочарани, се вклучуваат во партии, каде што сепак пак има дебата, а пак од друга страна, едно друго прашање, дебатата дека се разочарани во промените што не ги носи самата дебата по себе, а дали е тоа поентата, или е поентата, како што кажав предходно, дебатата да влијае на мислењето, значи да имаме став, да се искаже ставот и тој став да влијае на други луѓе, за да се создаде критична маса за промена. Нели е тоа само по себе промена? Па разликата е во тоа што кога луѓето ја даваат својата доверба, или кога конкретно младите ја даваат својата доверба во рацијата на партијите, тие веќе стануваат пасивни, тие не учествуваат во некои посебни активности, тие сметат дека може би еве партиската книжка ќе ги однесе кон некој прав пат, или ќе им помогне во сарување на нивните цели. Оние кои што се осмелиле да дебатираат, функционираат независно од тие партиски структури, но сепак
има, има подоба на масата во рамките на тоа кој е приврзаник на, на партиите, а кој не се зборува во мојот говор, обрнав внимание посебно и дневниот и на другиот дел. Ред, ти благодарам на одговорот и ти благодарам на твоето излагање. Во оваа прва половина на оваа радиодебата ќе направиме нели нормално сосема една кратка пауза. Ќе се вратиме веднаш потоа. Јас пред да ја направиме паузата ќе ги сумирам малку аргументите. Тимот на афирмативците кажува дека тие ја разбираат дебатата како дебата на сите медиуми, значи и она дебата која што се организира на социјалните мрежи, дебати кои што се организираат можеби во средните училишта, на универзитетите, сето тоа се подразбира како јавна дебата според афирмативниот тим и дека во Македонија е потребно, односно е развиена доволно критичката мисла меѓу младите, со самото тоа што веќе и на интернет и преку социјалните мрежи се развија некои луѓе кои што и така реално влијаат на јавното мислење со своите аргументации и реално потикнуваат одредени дебати. Аргументите на негативниот тип, тим се дека младите немаат доверба во институциите на системот, немаат, имаат влијано страф за јавно дебатирање и секоја дебата се сведува на едно формално ниво и како што спомена од негативниот тим, односно негацијскиот тим, е дека дебатата се сведува на еден формален победник во на надпреварувачка смисла. Тоа се отприлика првите аргументи кои што ги изнесуваат двата тима, ќе ги слушнеме и вторите, односно вторите говори на нашите гости овде во студиото. Ви предлагам да останете на 91 МГц. Продолжуваме со радио дебата на Универзитетскот радио 91 МГц. Дебатираме на темата «Младите во Македонија дебатираат јавно». Ова е прва тема на во овој серијал на радио дебати на 91 МГц. Се надевам дека ќе имаме уште многу плодни радио дебати на оваа фреквенција и дека ќе не слушате постојано на универзитетското радио и ќе наследите нормално сите дебати ќе ги има и во видео формат на youtube.com/ugadaštip. Како што напоменав на почетокот, овој серијал на дебати го организираме во соработка со Фондацијата Идеја Југоисточна Европа и со Ораторскиот клуб при Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Следни се од тимот на афирмативците, следен е Кристијан Панев, кој што смета дека младите во Македонија дебатираат јавно. Кико повели? Здраво на сите. Во мојот говор би сакал најпрво да посветам внимание на се надоврзам на говорот на Иван и некои моја размислување во однос на тоа колку и зошто младите сметаме дека дебатираат јавно и потоа малку би се надоврзал и на говорот на Кристина, односно зошто мислат тие дека младите не дебатираат доволно јавно. Сметам дека оно што Иван го зборуваше дека слободата на говор е поискорисена за разлика од порно, согласувам дека е поискорисена во основно на тоа дека најпрво имаме уставно загарантирано право каде што секој има своја слобода на говор и секој има право да го искаже своето мислење, така да оно што се зборуваше дека системот ги обесхрабрува младите, формалниот систем не ги обесхрабрува младите, туку напротив им ја дава слободата на изразување. Онаа политичка или поданичка култура која што ја имаат граѓаните не се однесува само на младите, веројатно се однесува на општеството и на тоа би се надоврзал дали доволно младите дебатираат и би рекол дека во однос на тоа колку другите таргет групи во општеството дебатираат, младите дебатираат доволно јавно. Бидејќи ако ја земеме дебатата на другите општествени таргет групи, на постарите, на оние во средна возраст, младите сепак дебатираат многу повеќе од нив и сепак многу повеќе дебатираат јавно. Во општество во кое што и такако е младите се застапени на интернет и такако ги користат социјалните медиуми, не можеме да кажеме дека тие немаат канали и простор каде што би можеле да дебатираат. Предуслови за да постои една дебата јавно, за да се формира една дебата јавно, е да има канал кој што ќе ја пренесува таа дебата јавно. Таквите канали на младите им се достапни. Во земја во која што интернетот го користат повеќе од 90% од младите, во која што пристап до интернет имаат повеќе од 90% од младите, каде што речиси секој средношколец, секој студент има свој Facebook профил, има свој Twitter профил, тие таму дебатираат јавно. Колку квалитетно дебатираат е согласно нивните ставови и размислувања, меѓутоа квалитетот на дебатата не можеме да го измериме во однос на тоа како еден млад човек ќе го каже својот став. Битно е тој да го каже својот став и да има каде да го каже својот став. И покрај тоа застапени се дебати на традиционалните медиуми, можеби малку помалку во однос на тоа колку се застапени на социјалните мрежи, меѓутоа како што реков, социјалните мрежи го достигнаа својот левел на тоа да бидат најзастапени медиуми во кои што младите ќе дебатираат и во кои што младите ќе го искористуваат
своето право да го искажат својот став јавно. Во односно на тоа каков исход би имал дебатата, сметам дека и обичната дебата која што се случува на социјалните мрежи има свој исход и затоа не ја сметаме како дебата која што јавно се дебатира, како дебата во која што потикнува нечие мислење и заклучок. Дури еден обичен коментар кој што развива дебата ќе потикне или ќе инспирира одредено мислење на некој друг или ќе инспирира одреден заклучок на некој друг. Исто така развива критичко мислење и развива еден степен на култура на дебата. Може би не се вклучуваат толку многу млади луѓе, меѓутоа после една, две или три дебати ќе се зголеми бројот на луѓето и се зголемо бројот на луѓето кои што сами сакаат да учествуваат во таква дебата. Може би не сакаат да учествуваат во дебата пред микрофон на радио, меѓутоа сакаат да учествуваат во дебата преку коментирање на Facebook или преку твитање на Twitter. Што значи дека и таквиот тип на модерна дебата, модернизирана дебата со социјалните медиуми е јавна дебата, бидејќи го изразуваат своето мислење во јавноста пред една одредена заедница. Третата работа која што би ја зборувал, или може би втора, е за дали стравот е доволно валиден извор и оно што се дебатираше во однос на тоа дека системот ги обесхрабрува младите и да не веруваат во прогрес преку нивното дебатирање. И самите знаеме дека системот не е некоја машина, некој робот кој што функционира, току системот е оној кој што е изграден од луѓе. И тие луѓе кои што стоат позади системот се луѓе со име и преземе, и тие луѓе се тие кои што имаат право да дебатираат, и младите се тие кои што учествуваат во системот. Самата партиска партиципативност која што беше спомната е добар канал во кој што младите можат да дебатираат. Им се нуди исто така преку таа партиципативност. Во основата на тие партиски функционирање е дека тие разговараат, дебатираат, дискутираат во однос на решавање на одредени проблеми, во однос на решавање на одредени прашања. Уред, ти благодарам доколку е тоа се. Мислам дека има реплика од тимот на негативците, односно од негацијскиот тим. Ненад Мицов имаше реплика. Ненад, повече. Да, ти благодарам, Игор. Конкретно за партиското активирање и колку тоа можеме да го сметаме како јавно дебатирање на млади, конкретно на младите луѓе. Јас тука би го ставил под знак прашалник партиското работење на младите, односно како што знаеме младите во Македонија, можеби голем дел од нив се членови на младинските организации или на подмладуците на партиските организации, меѓутоа колку тие реално одлучуваат за донесување на политиките, колку всушност имаат право на глас. Според моја видување, и може би повеќе луѓе ќе се согласат со мене, младите луѓе се само обични извршители, да не речеме обични партиски воиничиња кои што извршуваат наредби од повисоки нивоа, меѓутоа реална моќ на одлучување и донесување на политики во која што се слушнало, нивното мислење може би имало дебати, меѓутоа реално одлучување сметам дека младите воопшто немаат моќ конкретно во политиката во Македонија. Затоа што од друга страна треба се разграничи и политика и партија. Секој може да биде политички определен и да работи во политика и да биде политички активен, меѓутоа не значи дека е партиски истовремено, а додека веќе ако се партиски активираш и доколку веќе работиш и реално одлучуваш за својата иднина и за начинот на кој што ќе се води одреден проблем или ќе се решава, тогаш може да се стане збори за политичко-партиско активирање. Пред да проложам со мојот говор во однос на коментарот кој што беше даден од страна на негативниот тим, во однос на тоа колку младите одлучуваат преку нивната партиска партиципативност. Моментот на одлучување мора да го дистанцираме од моментот на дебатирање. Едно е нешто да се одлучува, сосема друго е нешто да се дебатира. Добре, младите, во одлучување во смисла на влијание, веројатно, јас само на кратко ќе те прекинам. Младите преку таа партиска партиципативност им се овозможува да дебатираат во склоп на таквите организацијски структури. Значи, кога тамо се дискутира да се преземе одредена акција, да се направи одредена мерка, да се имплементира некаква политика, претходно се разговара и се дискутира за тоа. Веројатно и тамо се појавуваат спротивставени сили, тамо произлегуваат и различни фракции, различни подмладоци кои што ги имаат сите партии денес. Не само во Македонија, општо во повеќето земји, каде што има различни фракции кои што потекнуваат од една иста партија. Тоа значи дека различните ставови на таквите партии внатре во партијата
произлегува една дебата. Произлегува дека тие млади дебатираат таму. Дека тие фракции произлегуваат од страна на различни аргументирани мислења и ставови. Што значи дека целото функционирање не е проблем што младите партиципатираат во таквите, ако таму гледаат нивно идени, ако тоа е нивниот интерес, во реда да имаат партиска партиципативност и таму не го гледам проблемот, бидејќи и тоа може да им овозможи тие да дебатираат и тие да се обидат да променат нешто доколку не им се свиѓа во таа партиска партиципативност. Понатаму би продолжил со мојот говор, каде што застанав, а тоа е дека транспарентност, односно нетранспарентност, која што ја говореше Христина, во однос на донесувањето на одлуки со влијание на дебатирањето, доколку сметал системот дека може да има одредено големо влијание, одамна би било ограничена. Е, ова е дискутабилно прашање, дали одамна би било ограничена во држава во која што тврдиме дека е демократска држава, во која што тврдиме дека имаме поредок кој што се стемели на демократски принципи, во кој што имаме правна држава и имаме слобода на говорот загарантирана во највисоките правни актови на државата, не можеме да тврдиме дека доколку некој сака јавно да го искаже своето мислење и тоа мислење да произведе одреден инспирација или одредено критичко размислување на други луѓе, дека тоа би било дека тоа би било знак за се ограничи некое мислење и тој да не може да го искаже своето мислење слободно. Сметам дека самите млади дебатираат онколку што тие сакаат да дебатираат, оно што го зборуваше Иван. А тие сакаат да дебатираат во однос на тоа колку се нивните интереси и колку имаат да кажат во однос на дадената тема. Меѓутоа, доволноста во однос на дебатирањето на младите сметаме дека дебатираат јавно во однос на тоа колку другите структури, другите таргет групи дебатираат во Македонија. Младите се тие кои што најмногу дебатираат во Македонија, бидејќи зад нив немаат некаква основна позадина од која што би се плашеле, условно кажано, доколку би постои некој страф. Доколку го мериме тај страф и тие причини за да не дебатираат јавност, веројатно ќе преовладуваат оние на постарите и на постарите таргет групи, отколку на таргет групата на младите. Во однос на тоа, зборуваат и многуте дискусии кои што се случуваат, како што реков, на социјалните мрежи, меѓутоа дискусиите од овој тип кои што се случуваат на универзитетските радија, дискусиите кои што се случуваат по вестниците, кои што сами издаваат самите студенти издаваат вестници, самите студенти зборуваат и дискутираат. И тоа е еден вид на искажување на своето мислење, иако формално кажано, дебатата како дебатирање на две различни ставови, има простор и има можност младите да дебатираат и тие полека, но сигурно го искористуваат тој простор. Вред, доколку тоа сети, благодарам јас за твојот говор. Ги слушнавме аргументите од второто излагање на тимот на афирмативците, кои што сметат дека младите во Македонија дебатираат доволно јавно. Нормално, ги очекувам и вашите ставови, ставите на слушателите на facebook.com/ugada.fm и twitter.com/ugada.fm, нормално, нели, за да дебатираме. Следни се со своето излагање тимот на негативците, односно вториот говор од негацијскиот тим, и тоа Ненад Мицов. Ненад, повели со твоите 7 минути. Ти благодарам. Јас моето излагање ќе го започнам со тоа што ќе кажам дека според мене, доколку дебатата не води кон резултати и кон промени, тоа зошто да дебатираме. Сметам дека може би е на некој начин бесцелно да се испишуваат страници и страници на социјалните и друштвените мрежи, доколку не постигнеме некаква промена, доколку не постигнеме некаква цел. За жал, јас не би се согласил дека живееме во правна држава, дека живееме во држава во која што слободата на изразувањето и слободата на говорот се реални факти. Иако точно со закон и со устав се загарантирани, сметам дека сепак тоа не е во праксата и во реалноста тоа не функционира така, а за тоа имаме икс докази и примери од реалниот живот. Кога станува збор за јавна дебата на младите, ете, афирмативниот тим ги спомена, први за почеток го дефинира се тоа што го подразбираат под јавна дебата. Мене тука ми се поставува како дилема и како прашање дали всушност тоа и представува јавна дебата кога според мене јавноста е она јавност која што предизвикува промени, јавноста која што делува и која што
која што постигнува да донесе некој да донесе напредок. Она го спомна исто така сите оние феномени, интернет феномени на социјалните мрежи, како Владко Васил, како Бетмен Велити, останатите на нив. Јас немам ништо лично против, мислам, секој од нас верувам дека немам човек во Македонија кој што е на тие социјални мрежи, кој што не ги следи. Меѓутоа, еве, те година, две, три наназад, условно речено, дебатираат, потикнуваат дебата, потикнуваат размена на ставови на искуства, меѓутоа, што реално е сменето од тогаш? Ред, имаат реплика од тимот на афирмативците. Кико има реплика, поели? Би реплицирал во однос на одговор на неговото реторичко прашање. А тоа е, зошто да дебатираме кога нема резултати, што е тоа што би сменили логијето, како што ги напомена предходно типот на Бетмен Велит и останатите логи кои што јавно дебатираат, сменија во однос на тоа да се зголеми бројот на коментари, бројот на следбеници кои што дебатираат и да се потикнат многу повеќе млади луѓе да коментираат и да дебатираат. Смени во однос на тоа дека се зголеми културата на дебатирање. Се зголеми културата и се зголеми бројот на луѓе кои што сакаат да дебатираат и луѓе кои што сакаат критички да размислуваат. И тоа е исходот од дебатата. Не можеме ние да тврдиме дека со една дебата можеме да го смениме целиот систем, меѓутоа со една, две, три, пет дебати, со зголемување на бројот на луѓе од пет луѓе кои што коментирале на одреден статус на Facebook, до 50 луѓе кои што коментираат одреден статус на Facebook, имаме 45 луѓе кои што стекнале навика на критичко размислување. И тоа е тоа што мени дебатата во такви случаи. Јас не би рекол дека тоа е критичко размислување, едно обично коментирање. Не можам да го класифицираме како критичко размислување. Критичко размислување ќе биде размислувањето кое што, освен реално зборување и дефинирање на проблемот или на конкретна ситуација, ќе понуди решение и ќе понуди начин како тоа да се реши. Според мене тоа е критичко размислување. Критичко размислување, дури тогаш кога ќе се појави тоа критичко размислување, ќе можеме да зборуваме за јавна дебата, ќе можеме да зборуваме за дебата која што реално постои за да промени нешто и да, а не да постои само ради проформа и да постои само заради ете да го изразиме сите собственото изразувањето на мислењето во демократските општества и во современите текови на живењето е секако од клучно важни и од клучно значење. Меѓутоа, јас според мене сметам дека не е доволно да постои само ради реда или проформа за да го изразиме и да испишеме, не знам, 45 коментари. Убаво е да се вклучат 45, ама сите 45 луѓе кои што се вклучиле дополнително на првите 5 луѓе да имаат реален став, да имаат критичен став, а сметам дека критичноста кај нас е многу голем проблем. Јас лично не го сметам за критично, само доколку се вклучиш и кажеш нешто. Како што реков, според мене објаснив што подразбирам под критика и критична мисла, а кај нас, за жал, тоа не постои. И од тоа не гледам дека ќе има некоја корист, дека таквата дебата ќе има корист. Евентуално, ако немате некоја реплика, би продолжил понатаму. Да, има уште Иван, уште една реплика и тоа е последната реплика која што имаат право да искористат. Иван, повече? Да, во репликата би коментирал на дефинирањето на критичноста. Критично размислување е анализа на една ситуација, на една теза, мерење на просен конс, односно на за и против темите и доведување до своје мислење, кое подоцна може да доведи кон промени. Не може секој да понуди решение на темата дека, пример, карикирам, дека абортусу треба да се забрани. Никој не може тука да пресече и да каже, аха, јас имам решение, тоа е моето критично мислење. Не, тоа е наметнување нечи став и тоа е до некаде и непродуктивно, бидејќи колку луѓе, толку и решенија, а и нормално е касите не може да доведат до решенија, току важно е за дебатата да изгради мислење меѓу луѓето и да креира критично мислење, како да ги со своја ладна глава да ги анализираат ситуациите во кои се наоѓаат, а не да го слушаат латас на сито за да им каже што да мислат во таа ситуација. Тоа е критично размислување и тоа сметаме дека младите го дебатираат во јавноста во доволна мера. Јас сметам дека не го дебатираат во доволна мера. Еве конкретно, ако го спомна веќе примерот со абортусот, јас мислам дека воопшто јавното имаше точно дебата и тоа доста жешка дебата на социјални мрежи и во медиуми и меѓу младите реално. Меѓутоа, дали реално тоа, ако зборуваме, ако се ограничиме, значи само за млади, дали од младите
Da li generalno se smeni javno to mišljenje, da li seko izgradi, ako ništa drugo je izgradil ličan stav za Bordusud? Ja verujem da kad izlezeme svega i da napravim jedna anketa, jedna prosta anketa, evo konkretno za Bordusud, evo na jedna jedinica od univerziteta, na jedan fakultet, ja verujem da moja gruba procenka je da 70-80% ke nema neki konkreten stav za konkretno za Bordusud. Од другите точки кои што сакав, спомна на почетокот дека негацијскиот тим не ги оспори вашите како беше тези. За слободата на говорот веќе реков. Вие сметате дека има слобода на говор, дека да, има, меѓутоа таа не е... се уште него искористува оној полн капацитет. Во држава во која што се затвораат приватни телевизии, во кои што се затвораат новинари, во кои што, да не ги набројам случаите, значи сите ги знаеме, тие случаи се дел од нашето медиумско секојдневие, не можеме да кажеме дека има слобода на говор. Не можеме да кажеме дека... живееме во правна држава каде што ете тие некои основни права. Иако на хартија и вака кој ќе погледнеш ќе речеш да, па не ми е скратено правото на мислење, правото да го изразам своето мислење, меѓутоа кој ќе видиш сепак е скратено. За младите дека сакаат да дебатираат и дебатираат онолку колку што е потребно, пак ми се наметнува прашање дали е тоа доволно, дали е тоа сепак доволно. Ако имаме конкретна незаинтересирана и пасивна младина која што не дебатира, и тоа доволно е? Ја мислам дека не е доволно. Тука во Македонија мислам дека, зборуваме конкретно за јавно дебатирање во Македонија, сметам дека луѓето кои што дебатираат и кои што реално имаат што да кажат и кои што допридонесуваат, ако ништо друго, барем заменување на јавно мислење и привлекување на дополнително, тоа се луѓе кои што се бројат на еден грст од две раце, ајде да речеме. И уште само за крај ќе кажам за квалитетот на дебатите. Мислам, низ моето излагање, мислам дека тоа се забележа дека според мене многу е важно дека квалитетот е многу поважен од квантитетот и дека квалитетот на дебатата може само да се добие само кој ќе има таа критична мисла и мисла која што води кон некакви промени. Ред ти благодарам, оставивме малку повеќе од 7 минути да го имаш твоето излагање, но се надам дека е во интерес на квалитетна и конструктивна дебата. Ги слушнавме аргументите, повторно вторите излагање на двата тима. Извадија некои нови аргументи, иако не можам да кажам дека има драстично нови аргументи од првите говори. Сепак, тоа се аргументите за кои што се држат и афирмативниот и негативниот тим. Слободата на говор која што се повторно изнесе како аргумент дека едните тврдат дека ја имаме доволно и сосема регуларно за едно демократско општество, додека другите тврдат дека станува збор за слобода на говор која што е само формална. Дебатата ја има. Интересно е тоа што можат велат од афирмативниот тим, може би не сакаат младите да дебатираат на радио, но сакаат да дебатираат на интернет, што сепак и мене ми покренува некои прашања за тоа, ако земеме анонимноста на интернет како можност која што имаат младите, и зашто повеќе се одлучуваат на интернет, а не на радио. Океј, како и да е, ние правиме овде уште една сосема кратка пауза, се враќаме веднаш со завршните говори, да ги подсетам двата тима, дека во завршните говори имаат по 3 минути, тоа значи дека едниот тим ќе има еден завршен говор, другиот тим ќе има уште еден завршен говор и немаат право на реплика. Тоа е тоа, се враќаме сосема за кратко. Продолжуваме со радио дебата на 91 МГц, продолжуваме со завршните говори од ова издание на радио дебата. Темата ни е младите во Македонија дебатираат јавно. Кристијан Панев и Иван Кантарџиски сметаат дека дебатираат јавно, додека Ненад Мицов и Христина Спирова сметаат дека не дебатираат јавно. Ова е наша прва дебата од овој серијал на дебати кој што ќе го имаме, верувам, следната година многу повеќе, односно редовно, во кој што студентите ќе дебатираат против, ако можам да кажам против, туку ќе дебатираат со авторитети, професори, експерти од различни области. Сигурен сум дека ќе имаме и ќе развиеме плодна дебата. Во завршните говори давам збор прво на афирмативниот тим, односно на некој од Кристијан и Иван. Повелете.
А, благодарам за дадениот збор. Значи, во 3 минути ќе сумирам зошто ние, доколку оваа дебата би имала победник, зошто би ние били победник, зошто оваа теза оди во наш прилог. Именно, значи, целата дискусија се сведе на негативниот тим, дека да, постои дебата, ама нема резултати промени, значи се простава прашањето чуму дебата, значи зошто да ја правим. Пода тоа значи дека тие се согласуваат дека да им постои дебата во јавни дискурси, дека младите дебатираат, значи тоа е основната точка од која што тргнуваме, а втората точка е зошто она точка со промените, зошто ја добиваме, е бидејќи дебатата сама по себе во јавноста која постои меѓу младите кои дебатираат на определени теми. Значи, самата таа дебата по себе носи критична маса на мислења кои се спојуваат на еден или друг начин и истите тие мислења сметаме дека влијаат на други луѓе за да размислуваат на ова, на ова, на определена тема и сметаме дека ако, значи, ние, тоа е еден едноставен логичен след од некој чекори. Значи, ако имаме луѓе кои дебатираат, млади, кои дебатираат во јавноста, ако тие ги изразуваат своите мислења меѓу тие медиуми и на тие канали, ако тие разговарат за тие теми и даваат, нели, просен кон за и против аргументи, и ако влијаат со тие мислење на еден поширок круг луѓе кои го следат тој тек, значи, тие индиректно влијаат и на цела маса луѓе кои гласа на избори во даден момент, значи им дава плодна почва за размислување за кого и за како би гласали за определена тема и како би променили нешто. Тоа е едниот логичен след на како дебатата може да промени нешто во реалноста, а другиот е самото тоа што кажавме дека не е нужно за една дебата да биде дефинирана како таква, да носи некаков резултат или промена, току чисто да промовира мислење и да ги охрабри луѓето да седнат дома и да размислат, чекайте сега, имаме еден пример, нов буџет, и сега овој буџет, едните велат ова, едните велат ова, на интернет се вели ова, дајте ние да сумираме што ја мислам за ова, и кога би се моето мислење како би било вреднувано помеѓу мои пријатели тоа, за да разговараме на оваа тема и да ја вклучиме во нашиот секојдневен список од теми за разговор, бидејќи самото тоа значи дека вие следите тековна политичка ситуација, следите се што се случува, дебатирате за тоа, следите дебати, имате своје мислење и наследните во следната прилика која би имале да смените нешто, вие ќе промените нешто, доколку дебатата сама по себе би имала ефект, а има ефект, бидејќи ние имаме, мислам, во Македонија постои дебатна мрежа на средношколци од 15 градови, и лядници средношколци дебатираат секоја година на тие турнири, постои студентска мрежа, организираме јавни дебати, овие радио дебати на многу места, низ многу градови, и сето тоа се случува помеѓу млади луѓе, и многу е редундантно да се каже, па да, чуму се сите тие дебати, кога вие на крајот не променувате ништо. И затоа уште во стартот на мојот говор кажав дека не е фер да се обезвреднува тој јавен дискурс кој го ние креираме, како млади, бидејќи уште толку придонесува кон овој збор го мразам највеќе на светот, но уште толку придонесува кон апатијата на самите тие млади. Бидејќи ако сега вие целата таа група луѓе им велите да, ама зошто вие дебатирате ако нема промени, а сепак ние се обидуваме да креираме нешто, што би било поентата на светот тоа? Марет, ти благодарам, многу си точен со ова точно 3 минути, се надам дека ќе бидат точни и од тимот на негативците. Имате 3 минути, Христина ми се чини дека ќе говори. Повели. Ќе започнам со тоа што уште во своето прво излагање споменав дека дебатите со тоа кои принципи ги седат и на кој начин се водат, тие сами себе се анулираат, значи тие ја губат својата чиста форма на дебата и се сведуваат на само излишно дискутирање. Значи, не го сметаме не за дебатирање, излишно излагање на коментари, не сметаме за дебата ученици на кои што им е поставен концепт на зборување кој што треба да го следат, не излагајќи своји мислења. Не сметаме за дебата, особено да се надоврзано социјалните мрежи, кога станува збор за луѓе кои ги истакнуваат своите мислења, но тоа не е веќе дебата, току тоа преминува во хейт. Значи, луѓето се само во заблуда дека дебатираат, бидејќи тоа што го прават начинот на кој што се коментираат на станите, на кој што се коментираат обществените промени, обществените ситуации, не се форма на дебата.
сакам да се надоврзам на да споменам еден цитат од Чомски, според кој што еден паметен начин за да се задржат луѓето пасивни е да се ограничи спектрумот на можните, на нивните можни размислувања и во рамките на тоа ограничување да се тие да мислат дека можат да дебатираат здраворазум. Тоа беше мојот изјавање. Вред, ти благодарам многу. Барем со говор на еден мудар човек го ја завршиме ова радиодебата. Ви благодарам на сите за учеството во ова радиодебата и благодарам на вас студентите, кои што се надевам дека ќе ви има многу повеќе во следните издания на радиодебата, кои што ќе ги организираме на 91 МГц. Од вас слушателите очекувам да слушнам предлог за теми во следните радиодебати на facebook.com/ugada.fm или twitter.com/ugada.fm. Дебатиравме денеска на тема «Младите во Македонија дебатираат јавно». Ние денес дебатиравме. Се надевам дека вие слушателите ќе донесете ваш заклучок за тоа дали младите во Македонија дебатираат јавно. Ве повикувам да останете на оваа фреквенција, да не слушате и понатаму и да ги слушате овие радиодебати. Видео изданието на овие радиодебати може да се следат на youtube.com/ugada.штип. Ве поздравам и посакувам пријатен ден.